Оваа недела ви издвојуваме уште еден интересен алат од соработката со Лотус и нормално овие алати на Макита кои што секоја недела ви ги презентираме и имаат широка примена кај оние за кои што се наменети. Овој пат гипсарите ќе ги израдуваме, поточно сите оние кои што работат со гипс табли, затоа што ова акумулаторска пила за гипс картон со шифра ДСД 180 на вистина ќе им се погоди. Покрај тоа што има рамно сечење, не прават ѓубре, затоа што има можност да се приклучи првосмукалка и се разбира цела онаа прашина и цело ѓубре да го собере, а при тоа и да имаат убав преглед на она што го сечат. Продирната кутија за прашина обезбедува почиста работа и покажува колку е полна за да се испразни. Идеално за сечење дупки во гипс картон кога се поставуваат светла во таванот, отвори за вентилација и така натаму. Соодветна за прав сек над главата. Лесна е за ракување, работи на 18 волти и она што исто така е битно, има вградена сијалица за да можете подобро да гледате онаму каде што сечете и онаму каде што работите. Сите оние детали кои што дополнително сакате да ги прашате, можете да ги пишете на Facebook, а се она што сакате да го видите во живо, можете да дојдете и да го најдете од сите оние алати кои што досега сме ги презентирале во продажните салони на Лотус.